е за оброкот на денот или за некого можеби време за ужина, кој како сака, но добро е да знаеме што е тоа што ќе го испланираме за денешниот ден. И еве ние денеска речевме да ве освежиме со една вкусна и здрава салата, но имаме и уште еден гостин, можеби најмалиот гостин тука во нашето студио, во утринска нателми, во нашата кујна, заедно со татко му Ивица Јанев, заедно со нас со синот Григорий, кој што има 4 месеци и тој е нашето изненадување денеска во кујната. Ивица, ти благодарам што дојде заедно со твојот малечок, да може еве да го представиме, да видиме како е кога и таткото готви по дома, нели со детето, ако нели верувам дека тоа го правиш некогаш и кога имаш можност дома, но најчесто на овој начин шетате ти и твојата сопруга и еве еден пример дека иако е детето мало, сепак може секаде и на секаков начин да се функционира со него. Добро дојде. Да, најпрво ви благодарам на поканата и Грегори благодари многу. Нели во исто време. Се е возможно, само треба малку, како што кажав и предходните пати, добра организација и храброст. Значи, инстинктот ќе се појави. Јас предходно, пред да се роди Григорија, бебе у раци нема фатено. Никогаш. Значи, а сега, тоа мислам дека го правам лесно, мислам, не че другите треба да кажат. Кенгуров ми помага многу, со него, значи, на мене ставен. Мајка му се одмара во едно време. Значи, во исто време ја правам со него кардио по скалите, комшиите гледат се чудат. Значи, се што треба можам да направам. Ако треба дома да се направи нешто за јадење, она која е сварно многу раздразнат и многу плачи, која го ставам за мене, кога што гледате, она веќе смирен и кај да е за некои 7-8 минути ќе се успие. Толку ми е мерено ми е, нели пред емисијата ви кажав, околу 7-8 минути тој се успива. И можеш да правиш што сакаш и после полека ќе го ставиш нели да спие. Инаку тој не спие, тој е доста активен. А кога го прашавме педијатрот Гого, тоа го поздравиме него. Викам, Гого, шо е работава со бебе, никако да спие во текот на денот. Вика, Пице, ти си спортист, вежбаш по 2-3 пати на ден, шо очекуваш од детето, гените се префрлаат на него. Така, доктор Паскалов, вие е педијатр, еве да, и нас не е педијатр, може да го поздравиме во овој момент. И точно е така, на некој начин, веројатно, има, кога сме зборувале, а сме зборувале ви со тебе за генетика, кажуваме дека дел е генетика, но дека и тоа може да се менува. Но има некој, има некој работи кои што едноставно, на вистина се така. И секој е позитивна работа, кој што тоа има земено од тебе, се разбира, но ќе видиме, ќе прашаме мајка му, кога ќе почне да оди и да трчка, нели, но тоа се е составен дел од детството. Сите поминале преку тој период. Нашите родители треба и ние да поминеме. Сега некои имаат поголема помош, некои имаат помала помош. Јас и Елена немам помош. Значи мајка ми е болна, се бориме со рак, додека од друга страна мајка и на Елена оди на работа. Татковците знаеме дека или дедовците не помагаат толку многу, се имаат и тие обврски, така да се тоа останува на нас. И јас од една страна велам на Елена, значи судбина била ова дете ние да го воспитуваме. Значи не треба никој да ни помага и окей, ќе го поминиме процесот. Ја моментално се спремам за надпревар, што ќе почне надпреварска сезона и сум на некои 7 недели пред надпревар. Значи турбулентен период, работа, сето тоа да се организира, да се најде еден спокој и сето е супер. Кој ќе го ставам вака на мене, ако ме боли глава, ќе го ставам глава до глава со мене, ќе ме смири и потоа може да функционирам, можам да работам, можам да правам и до и правам по 3 тренинга во текот на денот, не и да правам. Значи, моментално правам по 3 тренинзи во текот на денот. Пред дома овде имав 60 минути кардио. Значи, еден оброк тука, јадење, па друг тренинг. Вечерта шетање со него. Да, мајка му веќе вежба. Браво, апсолутно се согласувам со тоа што го кажа. Животот е, нели, во многу ситуации непредвидлив и настава предадени. Животот не треба да биде лесен, да се разбереме. Животот не треба да биде лесен. Кога е лесен, тој е досаден. Животот треба да биде предвидкувачки, цел време се бориме со него. Само така успеваме. Јас кога го сфатив тоа животот успеав. Кога сметав дека е зошто мојот живот е тежок, тогаш бев, да речам, лузер. Бидејќи, не можеш ти да очекуваш да ти биде лесно животот. Тоа не е окей, не е правилно тоа. Значи, животот е борба. Ако ти не се бориш, не живееш. Да, и на некој начин сето тоа кое што ни се случува, ако ние постојано се жалиме, тогаш нели тој исцрпување на енергијата, да, од друга страна имаме избор да ете, она кое што ти го кажи е пример, рековме, нема да зборуваме за мајчинството, ќе зборуваме за татковството. Пример дека најмногу енергијата и силата доаѓа токму од нив во случајот така, кај те во така. Григори. Уште еден момент тука, да. Значи јас не сум мајката, јас сум таткото, што значи тоа? Ја од текот на денот го земам со мене додека правам кардио, тоа се точно 60 минути. После тоа го оставам, превзима мајка, мајка му за тоа време средува хаосот дома што е. После тоа во текот на попладнето, кога треба мајка му да вежба, јас пак го земам 2 сати со мене и во текот на денот тој си е со мајка му. Јас ги имам татковските моменти и се што треба од страна татко да се прави. Значи јас него не го галам, го оставам да плаче и по 30 минути.
нормално под надзор. Значи, сите тие работи што треба го вежбам, значи му правам соодветни вежби за него. Значи, разгибавање, активација на мускулатура, сите тие работи. Значи, тој што е примитивен инстинкт, што се вика, тој е примитивен начин на третирање на новороденче. Како ако земе како примитивците ги третирале и како ги правеле нивните деца многу посилни, така јас го третирам. И, значи, тоа е во методологијата на воспитување на бебињата и за истото го потврди доктор Паскалов. Пошто го прашав да се консултирам така. Значи, целата добро, што се консултираш, нормално, никой, нормално, никой без... не, се консултира. не, никако тоа. Значи, јас тоа што го знам во делокругот на мојата професија е супер, но јас не сум експерт за бебиња. Значи, јас морам да се исконсултирам за да видам каде грешам, тоа што грешам да го поправам и нели да го практикувам. Браво. Пример за сите за тие што не гледаат, што ќе речат немам време за ова, немам време за тоа, вака треба така, треба со мали деца сум, и ве сега како ќе направиме ние една вкусна салата со Грегори. Многу брзо ќе биде тоа. Направи. Веќе ќе се подготвени работите кои што се отпушта ќе направиме салатата. Хранава е исто добро дојдена и за секоја дојлка, да го потенцирам тоа. Зошто? Бидејќи, како што кажах многу пати, преку исхраната мајката пренесува се на бебето. И во делот на имунитетот, и во делот на хранливи материи, и во делот на растот на самото бебе. Значи, овде имам киноа, или нов тип на исхрана што се форсира или се наметнува на нашиот пазар, и тоа окей, кај нас беше простото познато, исто. Значи, приближни слични вредности имаат, некои дури ги поистоветуваат. Киноата е богата покрај протеините, покрај хидратите, исто така е богата и со многу железо. Значи, една од состојките што го бустираат имунитетот. Имунитет, превод железо, хемоглобин. Значи, овде имаме 60 грама предготвење. Сега гледаме дека тоа на бабрило е сосем солидно за тебе. Во тие 60 грама или во 100 грама превод да направиме, 100 грама има од 65 до 70 грама хидрати и околу 20 грама протеини. Значи ова овде има некои си 35 до 40 грама хидрати, сосем доволно за тебе за оброк. Значи секогаш кога дојдеме овде гледаме просто да се добри за вас. Да, не за мене. Да, грамажата треба според килажата, така. Да, така е, така. И според нивната активност. Додека овде од друга страна имаме околу 10 грама протеин. Е, сега, тоа е на работа. Овде имаме влакна или марула салата, што ќе изсечкаме. Тоа ќе го правиш ти, јас можам да го правам. Од друга страна, овде имаме јајца, сварени, тврдо сварени јајца. Имаме некоја мастинка и пилешко. Значи, во комбинацијава имаме од самите жолчки масти, добри масти, што ни се потребни. Овде реков имаме протеин и попретежно хидрат. И додека во белките и во жолчките имаме протеин. И овде имаме пилешко со маслинки. Маслинките ќе додадат малку природни добри масли и пилешкото нели е изворот на протеин. Да. От таа насока, право јас ќе ти помогнам тука. Ајде. Грегори ти гледа и учи. Грегори нема гајле, он кога е залепен за мене, му е лесно. Да. Лесно му е. Да. Е сега бидејќи он не спие во текот на денот. Нека не ни заспива тука во следните неколку минути. Мислам дека нема да заспие. Бидејќи, еве, ја му зборам на глава, и тоа да знае да слушка како резултат на гласот. Да. Интересно е тоа што, како видиме, за само 4 месеци, откако го имате Грегори, милиони една приказна, така, милиони една случка. И во текот на денот се случуваат постојано одредени ситуации, каде што и преку децата, родителите учат. Знаеш како, тие мали работи што ги прават се многу банални, но бидејќи се нови, нас како родители ни се... Вау! Значи, баш вау! Предходно, кога сум слушал од некој што има дете, јас сум викам, што збори човек? И на крајот, јас татковството го објаснам на следен начин. Никој не може да ти објасни додека не го имаш. Тоа ти исто како љубовта. Никој не може да ти објасни љубовта додека не си ја искусил. Така, исто и со... Кажувашме, оди овде. Се време на трајање на подготовка на овој оброк. Ако е се подготвено брзо, ама ова треба да се свари се. И да... Ова се вари за 15 минути. За овие 15 минути, за пилешкото веќе имам кажу многу пати, од една страна 5-6 минути, од друга страна дури може и со минута-две помалку. Значи 10 минути ви е потребно во еден сат да направите пилешко. Јас најчесто го правам или со спреј за готвење, или на маслино, или на кокосово масло. Значи не се плашиме, пилешкото не абсорбира толку многу масти, не ставаме ни толку многу масти. Значи додека се вари ова, се прави пилешкото. Исто време се прават јајцата. Секако на едно, се користи време. На едно плот ние имаме 4. Да. Значи ние ги искористиме 3. Овде можеме да ставаме едно јајце за тебе.
И овде ги имам слинките кои што јас сега ќе ги исечам. Да. Кога велиме да земеме некаков рецепт, брз, а здрав и практичен, еве ова е делото, и ако има варено јајце, стеки и киноа кои што треба да се обработат. И друг момент. Тоа може го историме да се. Друг момент. Да? Овој истиот оброк може да се подготви во поголема количина и да имаме изутре. Е, да. Значи, сега сето тоа зависи каков гурман сте, дали сакате да ви биде топло, дали не сакате да ви биде топло и така натаму. Значи, јас немам проблем да јадам ладно јадење, доколку немате проблем да јадете ладно јадење, ќе биде многу лесно во подготовката. А салатата не е нешто што треба, не знам како да биде топло, нели? Сепак е така е, така. И како оброк, ама е и освежителна. Треба да ги се исечкам на крупчиња? Како сакаш, така. Добро. Еве јас вака. Е сега во зачини. Опс. Сол, маслиново доколку сакате, јас обично никогаш не ви ставам зачини. Да. Бидејќи не знам какви се вашите лични преференци. Значи секој според своите потреби. Така е. Маслиново, сол и лимон. Или оце доколку сакате. Е сега доколку сакате исто поинтересен вкус, ти кажеш нели? Имате јаболко тука, може да се стави и јаболкото со тоа што ќе додадеме плюс освежување и ќе додадеме плюс хидрати, ама ќе имаме и малку шеќери. Не е грешка што ќе дојдат тие шеќери таму, бидејќи тоа е фруктоза и тоа се шеќерите што ни требат на нашиот организам. Да ја излупам ја јаболката, имаме мислам дека уште 3 минути до крајот, ќе го искористиме времето за тоа и додека тоа го правам, половина доволна е? Колку? Доволна е половина. Да, половина ќе ставиме. И еве уште малку ќе помовитиме во тие следни 3 минути. А, една минута. Аха, добро. Една минута, добро. Ќе искористам таа една минута да ја исечкам оваа половина јаболка, да ја ставиме во салатата, да го покажеме нашиот крајен резултат на денешниот рецепт и да им посакаме на... И сите мајки и татковци можат слободно да јадат ова салата и е френдли на вашата килажа. Да. Се што е во салатата е добро дојдено, поздравјате на секој од нас, да. А секогаш шивица твоите рецепти се добро дојдени, овој пат со едно одлично и пријатно друштво кое што беше многу мирно, тивко. Не, да ви кажа кога е залепен за мене, да. А вие велите многу е темпераментен и не спие и почесто плаче. Ние не видовме такво нешто кај Григори во овие минути, но тоа значи дека му е пријатно заедно со нас. Верувам дека еве ви го и разубавивме денот кога имаме нели и ви дадовме храброст да не се плашите да го ставите детето на вас и да правите што треба. Да, добар пример и одлична мотивација за сите таз родители. Така. И вице ти благодарам што беше со нас, не поготува салата. И се гледаме во следна прилика, а до тогаш чувајте се со Григори и со Елена. И верувам дека во следна прилика ќе имаме нови искуства добри за зборување. Поздрав до сите вас, ви благодариме за вниманието. Останете со програмата на Тилма, утринска, утре ја заокружуваме оваа нирала заедно со вас 6 часот и 5 минути. Цеци и Нинат ќе ве поздрават.